Викендов на падините на Скопска Црна Гора за прв пат ќе се одржи планинска трка Раштак Трейл. Трката е во организација на Општина Газибаба и Маратон клуб Делта, а на неа учество можат да земат полупрофесионалци, аматери и рекреативци. А предвидено е и присуство на ВИП учесници од дипломатскиот кор. Стартот на трката ќе биде в недела во населеното место Раштак на последната автобуска станица на автобусот број 65, во рамки на Основното училиште Наум Охридски. Општината за сите заинтересирани обезбеди и организиран превоз. Бидат поделени во три категории, и тоа професионални учесници на планинска патека од 13,5 километри должина, полупрофесионалци, аматери и рекреативци на планинска патека од 6,7 километри должина и ВИП учесници од дипломатскиот кор на планинска патека од 2 километри должина. За сите учесници што сакаат да земат активно учество на планинската трка Раштак Трейл, ќе биде обезбеден и автобуски превоз во недела во 7:30 часот, почетна станица пред Holiday Inn хотелот, со попатни точки кај плоштадот Авионче во Аеродром, на автобуската кај Алкалоид во Автокоманда, кај Макоил и бензинската пумпа во Ченто и на последната 45-ка во Ченто. Целта на овој спортски настан, како што рече Трајче Панковски од Маратон клуб Делта, е да се доживеат убавините на Скопска Црна Гора, како и да се наметне спортската култура кај граѓаните, без разлика на возраста. Изминатиот период, подготвувајќи ја оваа трка почетна, видовме дека Скопска Црна Гора изобилува со капацитети, значи со патеки, со природни убавини, шуми, вода, кај што може да се организираат навистина убави и големи трки во иднина. Така да ми е драго и ги поканувам сите заинтересирани кои што сакаат да го пробаат овој нов и здрав спорт, да дојдат, да се пријават и да учествуваат на оваа трка. Така ги дизајниравме трките за првата година да бидат релативно поедноставни, односно полесни. Почетокот е на 600 и нешто метри, 610 отприлика метри надморска височина во Раштак и се оди до 850 метри надморска височина. Значи не е многу тешка трката, така да и почетници можат делумно со трчање, делумно со одење да ја завршат, како за прв пат, па тие што се поискусните ќе прават два круга, значи тие ќе направат 13,5 километри со вкупно 600 метри висинско искачување и тие исто така, значи, ќе се запознаат при тоа со убавините на тој дел од Скопска Црна Гора. Планот ни е во иднина овие трки да ги зголемуваме по должина и да се запознаваат луѓето и со останатите делови од Скопска Црна Гора во околината на другите села. За најдобрите учесници на трката ќе бидат обезбедени и символични парични награди, а најавена е и културно-уметничка програма на самиот старт.